Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Еве ги насловите од денеска. Во ЕУ од утре се дистрибуираат ковид вакцините. Кај нас по нова година. По Грција и Бугарија вети донации. За дозите, мислам дека ќе знаеме точно у следниот период, во месец јануари. Софија се уште без одговор на нон-пејпарот. Османи најави дека разговорите ќе продолжат по празниците. За Борисов, здравјето е сепак поважно од ветото. Ништо фатално не се е случило, вопрос на политиска воля и од двете страни. Во моментите на упадот во собранието, Нинџа не бил во седиштето на ВМРО ДПМН, тврди вештак на одбраната. Рускоска негира. Одбраната воопшто не успеа во намерата да докажа дека Александар Василевски воопшто не бил во седиштето на политичката партија. Во домашен бункер полицијата заплени неколку килограми хероин. Приведен дилерот од Цингелич. Помошта од 6000 денари сепак ќе може да се подигне и на банкомат. На сметките на граѓаните легнале над 24 милиони евра. По Грција и Бугарија вети донации на вакцината против COVID-19. Дел од нивните вакцини во Македонија се очекуваат по нова година. Повеќе детали на темава во живо имаме од Катерина Капковска. Кате, ова одлука на Софија беше донесена на денешната седница на бугарската влада. Така, Борче, добро вечер. Најпрво, инаку денеска министерот за здравство Венко Филипче на покана од соседна Бугарија присуствуваше на нивната владена седница на која што тие одлучија да ја пружат рака помош на Македонија, односно делот од нивните вакцини ветија дека ќе ги донираат кај нас. Не се знае кога тоа би било и колку дози би донирала Бугарија, меѓутоа министерот за здравство Филипче кажа дека очекува тоа да биде веќе следната година, односно на почетокот веќе во јануари. Инаку Бугарија веќе е трета земја која што ветува помош на Македонија, предходно соседна Грција, но и Полска ветија дека ќе донираат дел од своите вакцини овде кај нас. Повеќе детали за ова има колешката Миријана Мирчевска-Јовановиќ, па овде предлагам да го погледнеме незиниот прилог. Бугарија, откако ќе ги добие првите дози на вакцини против COVID-19, ќе донира и за Македонија. На денешната седница на владата на Република Бугарија, каде бил присутен и министерот за здравство Венко Филипче, на покана на премиерот Бојко Борисов и министерот за здравство Костадин Ангелов, било потврдено дека од секоја пратка на вакцина ќе добие и Македонија. Надевам се, че и в следващата година ще намериме заедно с колегата Каракачанов, Захариев и всички останали необходимите решения, за да върви Северна Македония по пътя на Европейския съюз, както нали, подкрепихме и за НАТО. Така че нищо фатално не се е случило, въпрос на политическа воля и от двете страни да стигнеме до там. А сега, понеже по-важно от здравето и живота няма... По враќањето од Бугарија, министерот Филипче на пресконференција објасни дека засега ниту во Бугарија не знаат кога ќе ја добијат првата пратка од вакцините. За дозите, мислам дека ќе знаеме точно у следниот период. Јас верувам дека ќе започне дека првата количина ќе биде практично ова што денес ќе договоривме да стигне од Република Бугарија. Според нивните сознанија, со тоа што и тие не беа нормално сигурни, зашто абсолютно ги разбирам, такви се, таков е притисокот од сите земји во светот во месец јануари. Освен подршка од Бугарија за донација на вакцина, и Грција и Полска ветија помош за Македонија. Кате, од утре во земјите на Европската Унија почнува дистрибуцијата на вакцините против коронавирусот, но еве, вакцината на Файзер веќе пристигна во Србија. Така е, Борче, Србија е првата земја во регионот која што ги доби вакцините на Файзер. Инаку, како што кажа и ти, Европската Унија веќе од утре ќе започне на дистрибуција во земјите од Европската Унија, па до крајот на оваа недела во соседна Грција и Хрватска треба да стигнат дозите. Повеќе информации од за ова има колешката Ана Торевска-Мицевски, па еве да чуеме од неа повеќе детали.
Србија ја доби првата пратка вакцини против ковид од компанијата Pfizer. Овој контингент со 4800 дози од вакцината ќе биде наменет првенствено за лицата од старските домови. Министерството за здравство на Србија најави дека до крај на годинава очекуваат уште 20.000 дози. По празниците пак се најавени уште 350.000 дози. Ево поново смо доказали да една мала Србија, Србија не е заиста мала, чим смо една од ретки земја која е овако кратком временском периоду добила вакцину против ковида, показала колико е на и европском и светском ниво поправила свој статус. Србија е прва земја во регионот во која пристигна вакцините против новиот вирус. Здравствените власти преговараат со сите потенцијални добавувачи на новата вакцина. Наскоро ќе регистрираат и руската вакцина Спутник, а ќе порачаат дози и од кинеската и од британската вакцина. Вакцината на Pfizer и BioNTech е првата одобрена вакцина во Европската унија против COVID-19. Шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен рече дека со ова Европа го отвара првото поглавје во борба против пандемијата. Вакцината на Pfizer и BioNTech е одобрена од европските регулатори. Дистрибуцијата на првите дози ќе почне в недела, а земите членки истовреме и под исти услови ќе ја добијат новата вакцина. Заедно сме во ова, а вакцинацијата може да почне истовреме во текот на ЕУ деновите за вакцинација од 27 до 29 декември. Компаниите BioNTech и Pfizer најавија дека ќе испорачаат 12,5 милиони дози во ЕУ од првично предвидените 20 милиони вакцини против COVID-19 до крајот на 2020 година. Со две дози вакцини, аплицирани во временска разлика од 3 недели, Унијата ќе има вакцини доволни за вакцинирање над 6 милиони луѓе. Грција во сабота ја очекува првата пратка од 9750 дози. До крајот на годинава, 83850. И во Хрватска, првите дози на вакцината Pfizer се очекуваат до крај на неделава. Во случај на мутација на вирусот, како што беше забележана во Велика Британија, еден од директорите на BioNTech уверува дека доколку е потребно, компанијата може да произведе нова вакцина за 6 недели. Кате на крај уште едно прашање, дали во меѓувреме стигне и денешниот биланс со ковид бројките? Така, Борче, пред малку стигнаа бројките. Регистрирани се 758 ново заразени од коронавирусот од направени 2562 теста. Најмногу повторно има во главниот град, каде се регистрирани 324 ново заразени. Денеска во црниот биланс се запишани 26 починати, од кои што највеќе 7 има во Скопје, а најмладиот е 42 годишен. Инаку денеска институтот регистрира 944 оздравени лица. Инаку Борче, изминативе денови исто така бројките беа навистина мали за разлика од претходно, меѓутоа исто и министерот Филипче кажа дека се намалува и бројот на пациенти кои што бараат да бидат тестирани, се намалува бројот на хоспитализирани лица, се ослободуваат болничките капацитети, но сепак апелираше граѓаните тоа да не го земаат здраво за готово, да не се опуштаат бидејќи се уште ни престои тежок период, посебно да се внимава овие наредни две недели секако за празничните денови, да нема групирање, да нема собирање, да се празнува одговорно. Борче, тоа би било се што имаме од овде. Така, ти благодарам, Катерина Капковска, за денешната слика со ковид ситуацијата во земјава. И во продолжение остануваме уште кратко на истата тема. Не се очекува адхок влошување на клиничката слика од мутацијата на коронавирусот во Велика Британија, вели за Канал 5 доктор Александар Петличковски, директор на Институтот за имунологија, според кого новиот мутиран коронавирус не е неочекуван. Не се очекува адхок промена на клиничката слика, многу сериозна болест, многу сме далеку од такви заклучоци, бидејќи реално не се гледаат. Она што треба да се направи е внимателно да се следи дали ова постојањето на оваа варијанта ќе влијае на лажно негативни тестови, дали тестовите уште ќе важат, дали ќе функционираат постоечките тестови. И веднаш да кажам дека се очекува и тестовите да се валидни, бидејќи не анализираат само еден ген, најчесто анализираат паралелно три гени од вирусот и многу се големи шансите тестовите да се останат валидни. Дали вакцините спремени ќе останат валидни? Исто така се очекува да останат валидни и дали евентуално ќе постојат шанси за повторно заразување? Во моментов немаме никакви загрижувачки податоци
кои би укажувале дека нешто од ова ќе се смени во лоша насока. Нема такви податоци. Наспроти реакциите во јавноста дека здравството кубори со лекот Клексан, од Министерството за здравство тврдат дека во моментов нема недостиг на овој вид терапија. Сања Трајковска Ставров. Во болница велат сам да си набавиш Клексан инекции, а во аптека нема. Ова стои во дел од постовите на социјалните мрежи на граѓани. Некои од нив велат дека тешко стигнале до лековите, а бидејќи повеќе не им се потребни, ги подаруваат на пациенти на кои им се необходни. Од Министерството за здравство за Канал 5 велат дека нема недостиг од палитата на антикоагулантна терапија во која влегува Клексанот, иако годинава ваквите лекови се трошат тројно повеќе за разлика од лани. Во моментов нема недостиг од овој тип на терапија ниту во болниците, ниту во аптеките. Зголемената потрошувачка се должи на тоа што овие лекови се вклучуваат како терапија кај болните од COVID-19. Канал 5 побара одговори и од Агенцијата за лекови. Оттаму велат дека веќе месеци наназад се забележува намалување на количините на ваквите лекови. Не целосен недостаток, него намалување на бројот количински на лекот достапен кај нас во државата. Цело време ние како агенција преземаме мерки со сите можни средства што ни се на располагање да донесеме што повеќе количини од лекот кај и да најдеме тоа, имајќи во предвид дека е голем недостаток во светот, во Европа. Оние аптеки ни земјава што предходно набавиле поголема количина на Клексан и Фраксипарин, сепак имаат залих. Таков е случајот во Велес, потврдува доктор Лилија Чолакова-Дервишова од Сдруженијето на матични лекари. Не се појавила таква појава да некој пациент изреагира да не достига Клексан. Може Скопје сепак голем град и бројот на заболени каде што има потреба да се користи на вистина е поголем. Тука би кажала дека проблемот е во менеджирањето. Значи, многу е битно да се менеджира и оние кои што го набавуваат на ниво на држава, секогаш треба да следат патологија, што е потребно во државата, што се троши, значи, за тоа постојат институции соодветни на ниво на држава. Добавувачите на Клексан во нивните планирани набавки за годинава имаат предвидено увоз на многу помали количини од сега потребните поради употребата за третман на COVID-позитивни пациенти. Клексанот инаку се употребува за спречување на крвни згрочувања во вените и артериите. Во домашен бункер полицијата заплени неколку килограми хероин. Приведен дилерот од Цингелич. Софија се уште не одговорила на нон-пејпарот, но шефот на дипломатијата Бујар Османи најави дека разговорите со Бугарија ќе продолжат по празниците. Иако Борисов денеска не теши дека ветото не е поважно од здравјето на граѓаните, Османи ја демантира Захаријева дека имало и други земји кои биле против почетокот на преговорите. Јован Јорговски. Комуникацијата со Бугарија продолжува и покрај ветото, а периодот кој следува треба да се искористи за внатрешна рефлексија, порача министерот за надворешни работи Бујар Османи прашан за односите со нашиот источен сосед во последниот период. Османи додаде дека се уште нема одговор од официјална Софија за нон-пејпарот, кој специјалниот представник на земјава Владо Бучковски го достави до Борисов пред неколку недели. Разговараме за нова и временска динамика по однос на започнување на разговорите, меѓутоа сепак ќе треба и ние тука да рефлектираме по однос на тоа што до сега го разговаравме, по однос на очекувањето што ги има таму и како да се најде најсоодветниот пристап да се продолжи понатаму. Меѓутоа, ова не значи некаков прекин на комуникацијата. Ќе продолжиме веднаш после празниците со комуникација. Немаме добиено одговор на нашиот последнин предлог како да се надмине прашањето. Прашам пак за последните пораки од неговата бугарска колешка Захаријева дека Бугарија не е осамена во низините позиции за Македонија, Османи вели дека земјава ужива апсолутна поддршка од сите земји членки на Унијата, што според него е дополнителен поттик за евроинтегративните процеси на земјава. Во тој контекст, поддршка за почеток на преговори упатија и високиот американски дипломат Филип Рикер, како американската амбасадорка во државава Кейт Брнс. Нашата поддршка на вашиот евроатлантски пат останува исто така непроменета. Нашата поддршка во меѓународните институции останува исто така непроменета, така ќе продолжи и понатаму.
кога ќе погледнам на историјата на нашите односи, мислам дека може да кажеме дека постигнавме многу повеќе од колку што се што замислува и двете земји. Во изминатите 25 години повеќе од 4000 лидери од деловната заедница, граѓанското општество, политиката, воениот сектор и така натаму учествуваа во различни програми и размени кои што ги организираше САД. Двајцата американски дипломати беа дел од денешната промоција на поштенска марка во чест на 25 години од воспоставувањето на дипломатски односи меѓу Македонија и САД. Двете држави, како што порачаа тие, изминале доста во минатото, а сојузништвото се потврдило и со влезот на земјава во НАТО. Чиста и бесрамна лага е дека ВМРО-ДПМН издействувала Чешка и Словачка како членки на ЕУ да се спротистават на блокадата на Бугарија, реагираат од СДСМ. Уште една шлаканица за потврдените лажговци Мицкоски и Николовски. Уште една потврда за ВМРО Fake News ДПМН, дека е извор на лажни вести. ВМРО ДПМН е комплетна Fake News партија и неслучајно меѓународно е препознаена како главен извор на лажни вести и дезинформации, што е посочено и во студија на Европската Унија, сопштија од СДСМ. Покрај криминалот, ширењето лажни вести е главна дејност на Зоран Заев, одговорија од ВМРО ДПМН. Македонија блеска, пред уште 4 години добиен е датум за преговори со ЕУ, Заев ги затвори сите отворени прашања со Бугарија. Вкупната бројка на заразени од корона нема да надмине над 2000. Ова нормално дека не е вистина. Ова е само мал дел од мега лажните вести на Зоран Заев и СДСМ, реплицира од ВМРО ДПМН. Најавениот нов концепт за основното образование, кој утре се очекува да биде презентиран, а со кој се планира спојување на предметите историја со географија и граѓанско општество и биологија со физика и хемија, најде на силни реакции во јавноста, но и во академската сфера. Од Министерството за образование тврдат дека нема да се бришат содржините од наставните предмети. И покрај уверувањето од Министерството за образование дека историјата како предмет нема да се укине, туку ќе се интегрира во нов предмет наречен обштествени науки, не запираат реакциите на засегнатите. Мира Младеновски од Асоциацијата на наставници по историја во Македонија вели дека програмата во европските земји е иста како моменталната во Македонија, а историјата како предмет не е маргинализирана, туку напротив, е еден од столбовите во образованието низ Европа. Она како се изучува дека кај нас. Значи, кога велиме странски земји, пред се треба да мислиме на европски, за малка што припаѓа. Нито во Европа, нито во регионот, историјата не е маргинализирана како наставен предмет. Напротив, таа е еден од столбовите на било кој образовен процес во било која европска земја. И на тој предмет му се дава суштинско значење. Министерката за образование Мила Царовска денеска на панел дискусија изјави дека новиот концепт доаѓа на барање на учениците и дека со него им се дава можност целосно да го прикажат својот потенцијал. За прв пат оваа реформа која што ја нудиме сега ќе даде можност да учениците го постигнат својот максимален потенцијал. До сега имаме образование кое што е калап за сите подеднакво, независно од интересите и потенцијалите на ученикот. Но со можност да избираат предмети по два годишно или еден во едно полугодие, втор во второто полугодие, тие полека ќе го креираат своето образование. И тоа е барање на учениците. Министерството за утре најави јавна презентација на новиот концепт за основно образование. Но контурите се веќе познати, а дел од медиумите во него препознаа сличен модел на приватните основни училишта во земјава. Помошта од 6000 денари сепак ќе може да се подигне и на банкомат. На сметките на граѓаните легнале над 24 милиони евра. Во домашен бункер во Сингелич, полицијата заплени околу 4,5 килограми хероин и околу 1 килограм кокаин. Дилерот бил приведен, а при претресот кај него биле пронајдени два пиштола и куршуми. Михајло Видимлиски со деталите.
4,5 килограми хероини и 1 килограм кокаин пронајде полицијата при претрес на дом кај 27-годишникот скопски Сингелик. МВР акцијата ја спроведе вчера попладнето. Скопјанецот е приведен, а освен во неговиот дом претреси се вршели и на неколку други локации. Пронајдениот хероин и кокаин биле сокриени во специјално направени бункери. Освен другата, пронајдено е и оружје. Во текот на вчерашниот ден изврши претрес кај М 27 години од Сингелич, при што се пронајдени околу 4,5 килограми хероин и околу 1 килограм кокаин, кои што биле скриени во специјални бункери во помошна просторија кај ова лице. Исто така, при претресот пронајдени се и два пиштола и околу 200 куршуми. М е приведен и против него ќе биде поднесена соодветна кривична пријава до надлежното обвинителство. Изминатите денови полицијата уапси уште неколку групи кои се занимавале со незаконска трговија на дрога. Вчера во Битола е уапсен 32-годишник откако при претрес во неговиот дом се пронајдени пакувања со амфетамин. Завчера пак беа уапсени три лица откако полицијата во викендичка во село Врбоец пронајде 60 килограми марихуана која била украдена од склад на фирма во Крушево. Во моментите на упадот во собранието на 27 април, Нинџа не бил во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ, тврди вештакот на одбраната на денешното рочиште. Обвинителката Рускоска пак негира дека одбраната докажала дека Нинџа не бил во партијата. Михела Димовска со деталите. Александар Василевски Нинџа бил во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ вечерта на 27 април, а не попладнето пред да се случи собраницкиот упад како што сведочеше. До ваков заклучок дошол вештак од Мирослав Котевски, кој ги анализирал телефонските броеви и контактите на Нинџа. Прв пат и единствен пат на базната станица на ВМРО е прикачен во 22 часот и 18 минути на 27 април. Во 18 часот и 57 минути тој се регистрира на базната станица на Дом на Арма. А по краток период се регистрира на зградата на Ивана, се движел северно од собранието. Потоа бил регистриран кај работнички дом, се движел во реонот на Жена парк Борец, изјави Котевски. Василевски, кој еден од 16 мината обвинети за упадот, сведочејќи пред судот во јуни годинава, рече дека на 27 април 2017 во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ дошол во 18 часот и 3 минути и слушнал како се издаваат наредби од страна на обвинетите за упадот во собранието. Котевски исто така објави дека Нинџа имал еден неуспешен обид за комуникација со Спиро Ристовски. Имало само појдовен повик, но не и остварена комуникација, поточно Ристовски не одговорил. Со ова вештачење ние докажуваме и потврдуваме дека лицето Александар Василевски Нинџа во времето за кое тврди дека бил во седиштето на ВМРО, а тоа е некаде од 17:30 до 18:30 часот, според движењето на двата негови телефонски броеви за кои се тврди дека ги поседувал, воопшто не бил во тој период во близина или во седиштето на политичката партија ВМРО. Наспроти ова, обвинителката Вилма Русковска порочиштето рече дека одбраната не успеала да докаже дека Нинџа не бил во седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Едниот телефон бил исклучен некаде од после 16 часот, а уклучен после 22 часот. А другиот телефон е исклучен некаде после 18 часот и исто така и тој е вклучен некаде после 22 часот. Според листинзите кои обвинителството ги прибави од мобилните оператори. Иако бил повикан лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски, не дојде да сведочи на рочиштето за 27 април. Од судот соопштија дека тој го одложил сведочењето поради приватни причини, а дека бил спречен да присуствува поради однапред закажани обврски, потврди и од партијата. На рочиштето сведочеа поранешниот скопски градоначалник Коце Трајановски и председателот на градскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Владимир Неловски, кој во 2017 беше председател на УМС. И двајцата тврдат дека партијата немала учество во протестите на Зазедничка Македонија. Следното рочиште, кое е закажано за 25 декември, обвинетиот Спиро Ристовски ќе го дочека на слобода, поради тоа што судот пред два дена го ослободи од куќен притвор и му определи поблаги мерки за предпазливост.
Судскиот и Советот за обвинители следната година ќе бидат во фокусот на реформите на правосудството, кое според најавите треба да се исчисти од несовесните судии и обвинители. Андријана Лазов. Проверката на обвинителите да се врши во рамките на постоечките закони. Се друго надвор од тоа би било неприфатливо, вели првиот човек на Советот на јавни обвинители Ацо Колевски. Во изјава за Канал 5 тој уверува дека и досега се спроведуваат дисциплински постапки против обвинители кои не работеле по закон. Да се спроведе ова амбициозна операција, Колевски смета дека необходно е кадровски да се зајакнат сите обвинителства во земјава. Верувам дека со проверката ќе се потикнат јавните обвинители поажурно и понавремено да ги извршуваат своите работни задачи и да донесуваат поквалитетни одлуки. Теретот ќе падне за проверка на работењето на јавните обвинителства и на јавните обвинители ќе падне врз Вишето јавно обвинителство Скопје. Покрај пополнувањето треба да се создадат секако просторни материјални услови за нивно работење. За прочистување на судската фела првиот чекор го направи надлежниот судски совет, кој веќе ја усвои методологијата за работа. Долго најавуваните реформи во правосудството ги најави вчера премиерот Заев, кој рече дека во проверката е вклучена и имотната состојба на судиите и обвинителите. Ке се ревидираат цели досија. Секој судија ќе биде оценуван. Ке има листа на критериуми кои ќе се прегледуваат за сите судии. Како воделе постапка, како изведувале докази, кои се сослушувани сведоци и особено во врска со одредени постапувања по предмети кои беа доведени до застареност со одлагање. Сите тие работи ќе ги поминува судскиот совет или советот на јавните обвинители соодветно, и сето тоа во утврдена временска рамка и транспарентност. Како ќе се одредува кој предмет, судија или обвинител ќе биде проверуван? Деталите ќе ги соопшти министерот за правда наредниот вторник. Според планот на владата, филтрацијата ќе започне од јануари, а целта е да се врати довербата во правосудните органи. Помошта од 6000 денари ќе може да се троши во готовина, без рокови. Сега со оваа еднократна парична помош, граѓаните може да купуваат и други производи што не се домашни или пак да плаќаат други услуги. Владата како државна помош веќе префрли 24,6 милиони евра во банките, а тие ќе префрлат по 6000 денари на трансакцијските сметки на граѓаните. Овие пари, како што беше неодамна најавено, може да се користат неограничено без краен рок. Овој пат средствата нема да бидат на платежни картички, каде што потрошувачката ќе биде ограничена само на македонски производи. Туку граѓаните ќе можат да си купат што сакаат, а доколку сакаат може да си ги подигнат и во кеш. Ке имате во предвид дека рок е многу краток за тие средства да ги добиват на платежни картички како што беше во минатото. Овој пат одлучивме директно да ги трансферираме средствата во нивните жиро сметки, се со цел да ја потикнеме потрошувачката во нашата држава. Поголемиот дел од граѓаните се запознати дека немаат ограничувања за трошење на парите, додека пак некои се уште сметаат дека тие се наменети за домашни производи. Тој ќе поделам на внуците, имам да се си почастат и нешто у кругот со мојата сопруга да се ги да се провеселам. Не сум знаел. Јас сум мислил за македонски производи што се. Ваши пријатели што им следуваат едно друго, запознаени се дека? Запознаени се. Сепак многумин од граѓаните тврдат дека иако ги исполнуваат условите за добивање на парите, не се нашле на списокот, додека пак системот за испраќање на приговори не функционира комплетно. Од Генералниот секретаријат информираа дека активно се разгледуваат приговорите. Во овој пакет мерки опфатени со околу 280.000 приматели, а по 6.000 денари ќе добијат граѓаните со низок доход и пензионери кои имаат до 15.000 денари пензија. Од владата дополнително информираа дека до крајот на неделата ќе им биде исплатено и на самохраните родители како и на уметничките работници. 6.000 денари требаше потикнат потрошувачка на домашното производство, но сепак со новите измени тие ќе бидат наменети за лична потрошувачка, што значи наместо да се зголеми производството на домашните фабрики, тие ќе бидат наменети за зголемената куповна моќ на граѓаните. Тука е крајот на вестите, останете на Канал 5, само вистина во продолжение. Пријатна вечер.